Регионален пристап за решавање на едно од најгорливите прашања во општините од истокот, проблемот со кучињата скитници. Советот на Источнопланскиот регион донесе одлука за изградба на стационар. За оваа намена првично ќе бидат обезбедени 100.000 евра од буџетите на општините, а подоцна ќе се донираат и дополнителни средства. Во моментот се работи на изнаоѓање на локација каде ќе биде сместен стационарот. Имаше понудено од страна на градоначалникот на општина Карбинци една локација, има понудено и од неколку други соседни општини, за тоа ќе одлучат нашите консултанти, односно проектантите, каде е најсоодветна локација, меѓутоа тоа не менува ништо, на нас како регион важно ни е да имаме локација, стационар каде што ќе бидат згрижени бездомните животни. Бездомните животни кои талкаат по улиците се менаџираат со специјализирани фирми за заловување и хуман третман. Меѓутоа, на овој начин се трошат многу средства, а не го даваат посакуваниот резултат. Ние одлучивме оваа година да направиме уште еден чекор во поглед на решението на проблемот со бездомните животни, а тоа е да ги стимулираме сите сопственици на домашни миленици да ги кастрираат своите миленици, односно да им помогнеме да ги субвенционираме како општина заедно со локалните ветеринарни станици. Стерилизацијата е долгорочно решение и е неопходна, бидејќи спречува неконтролирано размножување, со што директно се намалува бројот на несакани легла и напуштени миленици, а со тоа и вкупната популација на бездомни кучиња. За Сител, Трајан Ристовски.